Тестанините и млечните производи од денеска со замрзнати цени, откако беше наложено да поевтинат за 10, односно за 15%. Макароните и шпагетите се продаваат од 5 до 8 денари поевтино. Млекото е намалено од 8 до 10 денари, млечните намази за 10 до 13 денари, а јогуртот за околу 10. Најголемо намалување околу 30 до 40 денари од килограм има кај сирењето и кашкавалот, кои и досега се продаваа најскапо. Купувачите велат дека владината мерка доаѓа предоцна, откако се веќе драстично поскапело. Сирењето од 280 отиде на 380, па сега го спуштија на 350 динари. Ова ли е намалување? Прашуваат граѓаните. Ако попуштат 10 денари, 20 денари, шо ќе ќари мене, ќар до гуша. Само ќе ни кажуваат лаги со опашки. Мислам дека па нешто е поевтино, али многу малце, уште не се баш замрзнати. И по што и тоа си играт играчка? Треба да бидат поевтини? Треба, нормално, они покачија 100 пати плюс. Кашкавало од 320 што беше, сега го направили 500 и кус. Купи фурда, као на мале најуствари, зависи од која фирма. Скап живот, мали плати, мали пензи, не знам, не може да искочиме на крај. Ништо не е замрзнато, ништо не е поправено, све си е исто. Граѓаните бараат да се намалат цените и на останатите производи, особено на овошјето и зеленчукот. Па секој ден јадеме ова зеленчук, овошје, се јадеме, мора да се попушти, кога попушташ на све попушташ, замрзнувај. Све треба, сето тоа не го искористија од стари берби и производи високи цени. Треба и овошјето на ускато, скопнувате на ова 80 дена, спанајќу. Ова е второ замрзнување на цените годинава. Прв на листата беше белиот и полубелиот леп на 33 денари. И во земјава се направи невиден хаос, односно во маркетите немаше леп. Од основните производи, незамрзнати останаа уште цените на шекерот, јајцата и оризот, за кои владата потврди дека се прават анализи.